Ставот на Слободен софтвер Македонија во врска со одлуките кои владата на Република Македонија сака да ги спроведе е во линија со Националната стратегија за развој на информатичко општество, која што е донесена од владата и е изгласана во Собранието на Републиката. Таму јасно се вели дека потребно е да се поддржи употребата на слободниот софтвер и софтверот со отворен код како јавно добро кое е достапно за сите граѓани, особено преку правото на избор на платформа во формалното и неформалното ИКТ образование. Ова е добра прилика да се примени оваа препорака од стратегијата, бидејќи во овие обуки станува збор токму за неформално образование. Сето ова има уште поголемо значење ако се знае дека употребата на слободниот софтвер е корисна за општеството во целина. Потврда за ова се препораките на Европската Унија, според кои слободниот софтвер е од голема корист за земјите членки, а исто така бројни студии укажуваат и на тоа дека употребата на слободниот софтвер за земјите во развој како што е нашата може да биде значаен фактор за надминување на дигиталниот јаз. Поради сето ова, сметаме дека обуките за компјутерската писменост не смее да се врзуваат исклучиво со производите на еден снабдувач на софтвер. Но оптимисти сме дека оваа грешка ќе се поправи. Министерот не извести дека побарал огласот и тендерот за обуките да се измени, така што нема да се спомнуваат имиња на поединечни софтверски производи, што впрочем е и одредба од Законот за јавните набавки. Се надеваме дека ова на крај ќе произведе поголем избор за сите граѓани во Македонија.